Комбинатот за тутун во Прилеп на 34 откупни пунктови започна со откуп на тутунот од овогодинешното производство. Комбинатот ќе им плаќа на тутунопроизводителите два пати неделно. Во текот на денот сите реализирани продажби се оценети како прва класа. Продавачите бараат понатамошно зголемување на цените на тутунот. Годинава имаме некаде околу тони и 400 кила. Тутунчево е со квалитетно, значи, исушено на време, собрано, наводнувано со капка систем. Добро е, се околу цениве би требало да биде малце повисоко, бидејќи има трошкови големи. Ние, покрај тоа што е почнат откупот, значи, ние сѐ уште сме во преговори со компаниите и бараме поткревање на цената. Меѓутоа, ти викам, до завршувањето на нашите барања нема да престанат за поткревање на цената. Во моментов немам точен увид како се исценети поминатите количини, ама од тоа што го слушнав од тутунарите и од нашите проценители, тутунот е со добар квалитет и се цени претежно на прва класа. Зборувам за добриот и квалитетен летен тутун. На состанокот со директорот на комбинатот Александар Алексовски, вчера беше и министерот за земјоделство Цветан Трипуновски. Тој изјави дека се земени примероци на сите регистрирани откупни пунктови и дека од денес започнува откупот, кој ќе продолжи согласно законските рокови. Оваа година имаме одличен квалитет на тутунот, кое што значи дека ќе ја продолжиме традицијата на едно квалитетно производство. За разлика од минатата година, знаете дека постигнавме еден сериозен успех и имаме околу 11% зголемени површини пријавени земјоделски стопанства во делот на одгледувачи на тутун, што значи дека веќе го враќаме овој стратешки производ на пиедесталот, односно на рамките како што било во минатото. Ние како министерство остануваме посветени да го следиме целиот процес на откуп преку Земјоделскиот инспекторат, кој што е надлежна институција за следење на откупот на земјоделските производи, меѓу кои на тутунот, така да очекувам дека ќе имаме една мирна сезона која што ќе биде, вака во една реченица, можеби поуспешна од минатата година. Цените се утврдени: 420 денари за прва класа, 360 за втора, 300 денари за трета класа. Доколку во текот на откупот цените се зголемат, тутунопроизводителите ќе добијат дополнителна исплата.